Добро вечер, Дневник во 22 часа, во него ке гледате. Проевската минерална вода бактериолошки исправна, но не смее да се пие наместо обичната вода. Превисока цената на месечниот зелен картон за патување во странство. 86-годишната старица нема телевизор, а плаќа радиодифузна такса на македонска радиотелевизија. Сознајање до патување за Москва. Дневникот во 22 часот го започнуваме со ексклузивна вест. Падна трошната куќа на Ленинова, која подолго време представуваше опасност за минувачите и околните дуќани. Кровот и катот од куќата се урнале врз еден автомобил и автобус на Јоцо Турс, кој со патници поминувал околу 17 часот по улицата. Во несреќата нема повредени, но причината е поголема материјална штета. Учевици на настанот кажуваат дека прво слушнале силен звук, а потоа на сите страни почнал да паѓа градажен материјал кој завршил на автобусот и улицата. Облакот од прашина го прекрил местото. Се слушна еден звук, после тој звук самата куќа почна да паѓа. Среќа што автобусот што поминуваше од горната страна застана да помине покрај еден автомобил и падна целата куќа пред него, а не врз него. Некој можеше да биде уште поголема проблем и поголеми жртви да има, него што сега нема никаква жртва, материјални штети само и тоа е тоа. Кога ќе паде нешто големо, страшно е. Прашина, земја да горе. Да. Го гледавме автобуса, дали ќе излезе цело од прашината и од земјата или ќе остане пола внатре, пола надва. Патниците? Патниците исплашени од прво до последно. Се знае сите. Имаше полн беше. Да. Значи некој слободна вожња, полн беше добар. Така да излегува сите среќни, живи и здрави, што е најбитно од целата работа. Увид на лице место вршела полицијата, а штетата дополнително ќе се утврдува. Проблемот со трошната куќа се провлекувала со години наназад, но откако пред 20-тина дена целосно се накриви и постоеше опасност секој момент да падне, градежната инспекција издаде решение на собствениците да ја санираат или урнат. Присуството на арсен во хемискиот состав на минералната вода од Проевските чешми може да предизвика здравствени проблеми доколку се пие подолг временски период наместо обичната вода. Иако последните испитувања покажале дека водата бактериолошки е исправна за пиење, сепак поради хемискиот состав лекарите ги предупредуваат граѓаните водата да ја пијат во ограничени количини, а особено да внимаваат ако ја даваат на малите деца. Долготрајното користење на минералната вода од чешмите во Проевце може да предизвика здравствени проблеми, предупредуваат лекарите. Одредени тегоби може да настанат поради хемискиот состав на водата, односно присуството на арсен во неа. Во водава се наоѓа и арсен, кој што е во концентрации, значи кој што сега ги надминува максимално дозволените концентрации. По стариот правилник, квалитетот во однос на арсен ги задоволуваше критериумите, меѓутоа сега критериумите во однос на концентрациите на арсен се построги и сегашната состојба, значи, не ги задоволува овие барања. Арсенот е токсична материја и затоа неговите концентрации се мерат во микрограми, значи не во милиграми, туку во микрограми. И тоа е
се смета, мислам, по на класификација, е класифицирана во група на канцерогени материи, затоа треба да бидеме многу внимателни во консумирањето на оваа вода. Доктор Величковска потенцира дека Кумановскиот регион се карактеризира со збогатени концентрации на арсен во сите подземни води, особено во минералните, поради што сите овие води пред да се флашираат поминуваат низ процес на пречистување од арсен. Бидејќи минералната вода во Проевце не се преработува, лекарите со порака до граѓаните водата да ја користат во ограничени количини, а не постојано. Исто така, минералната вода не треба да ја пијат малите деца. Граѓаните на Куманово знаат за хемискиот состав на водата, но не се плашат да ја пијат. Вела дека минералната вода добро им влијае на нервниот систем и на тегобите во желудникот. Ја полнам со години, сигурно 30 години поред. И стално пијам од оваа вода. Ја знам за арсен, меѓутоа се промени пропис. Не се е променила содржината на арсен, него се променило пропис. Ако било 51, законот сега дошол на 50, па испада дека е прекорачување. Ние со година пием, према тоа за нас е потпуно исто. Ја го користам 10 години сигурно. Да. Ја не ми мета ништо. Ја сам пензионер и према потреба. Може да довадам у 3 дана, може у неделю. Зависи кад како. Ја веќе 10 години овде возам. Сваки две недели да минам. Од Лајане тамо. Резултатите од последните испитувања на 8-те чешми во Проевце покажуваат дека минералната вода ги задоволува барањата за микробиолошките критериуми, односно водата е бактериски исправна за пиење. Одлуката на владата за повторно воведување на едномесечниот зелен картон за патување со автомобил во странство не ги исполни очекувањата на граѓаните. Иако се дава можност да се купи картон за пократок временски период, неговата цена е превисока за македонскиот стандард. Затоа граѓаните велат дека им е поисплатливо да купат годишен картон, иако тој им е потребен само за летен одмор. Од осигурителните полиси потврдуваат дека со новата измена не е зголемена продажбата на месечни зелени картон. Кумановци не се задоволни од цената на едномесечен зелен картон, кој по одлука на владата од минатата недела повторно е во употреба. Тие сметаат дека износот од 30 евра за патнички возила до 66 киловати, а 50 евра за оние со повеќе од 66 киловати е превисок. Граѓаните велат дека иако зелениот картон им е потребен само за летниот одмор, сепак се одлучуваат да извадат годишен, бидејќи за него цената е 3690 денари, за патнички возила до 66 киловати, а 5536 денари за возило над 66 киловати. Кој има потреба ќе вади годишно, кој нема, ако оди само за одмор, само за одмор ќе вади, една месечна. Мислам дека е добра поволна работа. Но... Да, не би смета дека е поисплатливо на годишно ниво? Секој е поисплатливо, ама поќе пари, нели? Многу е скупо, за еден месец 30 евра е многу е скупо. Например, ја мислим дека е многу е скуп. Например, колку беше за една година или за 6 месеци, сега за еден месец 30 евра, тоа е многу скупо. Од осигурителните полиси потврдуваат дека граѓаните реагираат на високата цена и се почесто се одлучуваат за годишен зелен картон, бидејќи сметаат дека истиот им е поисплатлив. Граѓаните ли поточно осигурениците наши првично имаа голем интерес за да се воведат зелените карти кои што има ќе бидат на пократок временски период. Со тоа што нели велеа дека трошоците кои што ги платјаат при регистрација и вадење на самата зелена карта се многу високи. Но со самото воведување на цената во врска со зелена карта, која што беше донесена од страна на владата и усвоена на 19.6.2015 година, интересот кај самите осигуреници или собственици на моторни возила се намали, така да сега во овој период кога се годишните одмори, повеќето сепак се одлучуваат за да изведат зелена карта на подолг временски период, поточно на година дена. Тие додаваат дека собствениците на моторни возила вадат едномесечен зелен картон само во случај кога за кратко време им истекува регистрацијата. Пред промена на постоечката законска регулатива за зелените картони, од владата истакнаа дека оваа измена е поради лицата кои не излегуваат често од државата, туку патуваат еднаш во годината, најчесто за годишен одмор во странство или слично. На овој начин се воведе можноста да одберат дали сакаат да имаат годишен или едномесечен зелен картон.
Во четирите средни училишта во градот останаа слободни места за упис на ученици по првиот уписен рок. Најмногу празни места има во земјоделското училиште Киро Бурнас, а најмалку во гимназијата Гоце Делчев. Директорите на училиштата очекуваат дека потребниот број на ученици ќе се пријават во вториот јунски и августовски уписен рок, бидејќи ќе бидат намалени критериумите. Останаа непополнети повеќе ученички места во сите средни училишта во градот по првото пријавување во јунскиот уписен рок. Со намалување на критериумите во августовскиот уписен рок се очекува пополнување на слободните места во училиштата. Најмал број на кандидати се запишале во земјоделското училиште Киро Бурнас, каде се пополнети вкупно 31 ученичко место, а уште 480 остануваат слободни. Повеќето од нив се примени на земјоделско-ветеринарната струка, а најмалку на химиско-прехранбената струка. Најмногу ученици се примени во гимназијата Гоце Делчев. Таму се запишале вкупно 246 ученици, а остануваат уште 94 слободни места. Во економското училиште Перо Наков запишани се вкупно 90 ученици на македонски и албански наставен јазик, а остануваат уште 624 непополнети места. Дел од учениците кои што за жал не се запишани, се на граница да се запишат, што значи дека во второто пријавување во понеделник и вторник, односно во августовски уписен рок, тие ќе бидат примени според потребните критериуми. Најмногу интерес и најмногу се примени ученици во економско-правна и трговска струка, а за жал најмалку во кожарско-текстилната струка, каде што има и најмал интерес. Па може се рече дека е намален, односно речи си, секогаш овој период така имаме малку проблем со запишани ученици, затоа што, како што кажав, еден дел од нив критериумите не ги исполнува за еден или два поена, а некој пак се уште така малку талкаат за тоа каде да се запишат, кое училиште е најдобро. Во техничкото училиште Наце Буѓони во македонски паралелки се запишале 78 ученици, а остануваат слободни уште 194 места. Во албанските паралелки пак се запишале вкупно 154 ученици, а остануваат уште 84 слободни места. Најголем број на ученици ќе ја изучуваат струката за електротехничар и медицинската струка. Бројот на запишаните ученици во првото пријавување на јунскиот уписен рок, споредбено со лани, е без поголеми промени. Старица од Куманово 8 години не гледа телевизија и не слуша радио, а редовно ги плаќа сметките за радиодифузна такса. Во овој момент кога секој денар е добредојден за лекарствата кои секојдневно и се необходни, баба Дана бара од надлежните да ја ослободат од обврската. Скромната бабичка досега предност им давала на давачките кон државата на сметка на своето здравје, кое е нарушено од староста, но и трагедиите што и се случиле низ животот. 86-годишната Кумановка Дана Крстевска редовно ги плаќа сметките за радиодифузна такса и покрај тоа што последниве 8 години нема ТВ приемник. По семејната трагедија, баба Дана одлучила повеќе да не гледа телевизија, ниту пак да слуша радио. 8 години. Како ми е керка на Нови Сад ми умре она. После по јумов бидна 8 месеца, па другата ми обдех со смар, што не беше умре. Бидна 8 месеца, па деда умре. Ми телевизор немам, редовно плаќам, све редовно за бачке плаќам, струја, вода, ѓубре, не сум динарно никога дужна. И дале ги плаќам, само немам, седу у 4 зуба дека. По смртта на сопругот, баба Дана ја наследила пензијата. Околу 2000 денари троши месечно за лекарства, а редовно ги плаќа и сите останати давачки кон државата. 190 денари што ги издвојува за радиодифузната такса можеби не се многу, но за неа многу значат, бидејќи нема кој да ѝ помогне кога ќе се најде во неволја. Живее сама во стан. Незината трета ќерка живее во Панчево и поретко доаѓа на гости кај мајка си, а трите сестри се во поодминати години и со тешки здравствени проблеми. Крстевска бара од надлежните доколку постои можност да биде ослободена од плаќањето на радиодифузната такса. Он ми рече, не може ја рече тие работи да те распрадам, рече закон ја рече, не ја рече влада, телевизори мора да се плаќа. Епа не видим се слободоко, зашто ја сум мисла на лекар. Имам, турам капки, турам масу у око. Пи лекови за срце, пи за главу, пи за смирење. И па саки желудац мислам да не ми е уреду, па пи и тие аптеки ној. Па и киселину оно до, па и туј. Прати ме докторка моја да иду на нервено.
иду на нервено, она ми прегледа ме, вика, тетке, мора ви ја па ви, вика, да ти ги предпишу, да ги пиеш, вика, ти се нервираш, вика, знам тоа и ситуација и сам чула, и вика, мора да ги пиеш. Купи ги еден пут, купи ги други пут, па се треба па да ги купи, и вчера и до. Ама неам пари са да ги. Не се постиво држава, тој држава ми толку години живу, ја не сам дете, ама ако е законски, да ме ослободе, ако не, ја и далје продолжувам да плаќам. Па со тие 23 милиарде, никој мене денеска не ме знае дали сам ја да ручкувала. Дали не сум, дали ќе ручам денеска, дали не. Ја не се противу тој. Според законот, радиодифузната такса е јавна давачка која мора да ја плаќа секое домакинство. Исклучоци постојат само кога станува збор за граѓани кои поради физички недостаток не можат да ја следат програмата, односно глувите и слепи лица. Законски баба Дана не ги исполнува условите да биде ослободена од плаќањето на таксата, но се наметнува прашањето дали може да се направат отстапки за честните граѓани кои мора да се одолжат на државата на сметка на своето здравје и екзистенцијалните проблеми. Последниве 8 години баба Дана на прво место ги става според многуте граѓани нелогичните обврски, а потоа своите потреби. Сојзот на борци од Куманово во петок ќе положи цвеќе во населбата Бединја и кај спортската сала на местата каде што е формиран првиот партизански одред. Кумановскиот сојуз на борци ги повикува граѓаните на Куманово да се поклонат на бранителите на слободата, за која тие го жртвувале својот живот. Во петок во 9 часот пред спортската сала и исто така во петок во 9 часот во бавчата на Кристијан Тодоровски Карпаш. Ние никогаш нема да дозволиме ваквите настани, да не ги одбележуваме, ќе ги одбележуваме бидејќи тие не надополнуваат со патриотизам кој што ите како ни е потребен во денешно време да ја сакаме Република Македонија. Да споменеме дека за оваа слобода се дадени жртви, кои што жртви не опоменуваат и кои што секогаш треба да ги подсетуваме и да им бидеме благодарни. Тргну македонскиот народ секогаш се борел, постојано, копнел за слобода. Првиот Илинден, 903-та, вториот Илинден, 44-та, третиот Илинден, најфинален, слободна, независна Македонија, 91-ва година. Еднонеделно патување во Москва освои гимназијалката Ангела Богдановска на надпревар за познавање на руската култура и историја што го организираше Амбасадата на Руската Федерација во Македонија. Ангела е единствениот македонски представник кој ќе има несекојдневна можност да го запознае руското културно-историско наследство. Гимназијалката Ангела Богдановска освои еднонеделно патување во Москва на надпревар за познавање на руската култура и историја, што го организираше Министерството за надворешни работи на Руската Федерација. Надпреварувањето се одржува 10 години поред во амбасадата во Скопје, а учествуваат ученици од 12 до 19 години. Ангела е единствениот македонски представник кој ќе учествува на оваа манифестација и ќе има несекојдневна можност да го запознае културно-историското богатство на Русија, но и шанса практично да го збогати рускиот јазик. Надпреварот, тоа е тестирањето на кое што учествува, всушност се работеше се на се заеднички за руската историја и руското културно наследство во врска со историјата на Руската империја, како и на за време на СССР и на Руската Федерација во денешницата. Имаше наразнови прашања, типот кој е првиот император во династијата Романови, кој е воопшто првиот император во Руската империја, т.е. во Руското царство. Очекувањата е тоа што веќе реков дека се оно што сум го научила, дека ќе го искористам и дека ќе можам да го применам, дека ќе запознам многу нови луѓе, бидејќи се работи за се народно учество таму, сите деца од целиот свет ќе учествуваат. Пред надпреварувањето, Ангела 6 години го изучувала рускиот јазик под менторство на незината професорка Билјана Коцевска. На покана од амбасада на Руска Федерација во Македонија бевме поканети на тестирање кое што го организира Министерството за надворешни работи на Руска Федерација во соработка со руската диаспора. Тоа беше тестирање од историјата
и културното наследство на Русија. Наставничката Коцевска ги повика сите заинтересирани основци кои имаат желба да го изучуваат јазикот, да го изберат во своите основни училишта, затоа што, како што нагласува таа, потребата од овој јазик е во постојан пораст. Македонски државјанин кој управувал камион со кумановски регистарски таблички вчера прегазил жена во Краљево, Србија. Возачот Ќазим Е, 49 годишен, со камион марка Мерседес, ја прегазил Лилјана Павковиќ, 62 годишна, која од повредите починала на самото место. Ќазим излегол од кабината и побегнал, а полицијата се уште трага по него. Сообраќајната несреќа се случила наплатен на пешачки премин на една од најфреквентните улици во град, додека жената се враќала од продавницата. Кумановската публика синоќа имаше можност да го проследи филмот «Три во едно» во режија на Коле Ангеловски. Филмската комедија, која е снимена по представата на Прилепскиот театар, не предизвика голем интерес кај кумановци. Салата на Центарот на култура остана полупразна. Филмот «Три во едно», снимен по истоимената представа на Прилепскиот народен театар Војдан Чернодрински во режија на познатиот македонски театарски и филмски актер Коле Ангеловски, синоќа беше прикажан во Центарот за култура Трајко Прокопиев. Но современата љубовна приказна, раскажана во три дела, не предизвика голем интерес меѓу кумановци. Според присутните, за малиот број на публика се виновни организаторите, кои наводно не го промовирале настанот. Тие велат дека кумановската публика ја сака филмската уметност, исто како и театарската. Додаваат дека се заситени од ефтини серии и секогаш со задоволство сакаат да проследат квалитетен филм и да уживаат во автентични луѓи и случувања од нашето обкружување. На град му многу не да се ваква манифестација, не само оваа. И друга културно забрана живот е многу замет во град. Едно друштво се одржава кое може да се каже Панче Пешо и културно-уметничко друштво што Ѓоко се возка на пензионерите, пошто ние сме таму членови, затоа ги зема кримсе. Други кримсе у градот нема. Што очекувате од овој филм? Па не знам, ќе видиме што е, не го знам филмот како е, ќе видиме, али веројатно е добро. Па видите, стварно ретко се случуваат, пошто ова прва комедија на Прилепска, ансамбл Прилепски, јас мислам дека ќе биде добро. Жалосно е што помали одзивот изгледа. Меѓутоа, јас мислам дека луѓето не се информирани. Да бе информирани повеќе, можно е сигурно да биде и подобро. Мислам дека луѓето треба да доаѓат на вакви представи и да се малце повеќе рекреираме. Зошто? Затоа што Куманово беше и е град на комедија, на разни други работи. Овие од Коле Ангеловски се многу убави, имаше и представи, имат и комични, има и, да кажеме, обични овие телевизијски програми, така да мислам дека ќе биде добро. За нас постарите е интересно се тоа. Мислам дека луѓето треба и потребно е да на некој начин бидат запознаени со овие работи. Инаку «Три во едно» е во продукција на 3D, а дејството се случува на три локации во Скопје. Филмот е во фул HD техника и е наменет за македонските кина, кои неодамна добија современи проектори од Министерството за култура. Ова филмско остварување со 300.000 денари го поддржа Агенцијата за филм на Република Македонија. Средствата беа наменети за дистрибуција и премиерно прикажување. Времето во Куманово денеска беше умерено облачно со можна појава на дожд. Максималната температура изнесуваше 30 степени, а минималната 14 степени Целзиусови. За утре се најавува сончево време со повремена облачност и слаб северозападен ветер. Дневната температура ќе се искачи до 25 степени, а утринската ќе се намали до 15 степени Целзиусови. Ова беше последната информација во Дневникот во 22 часот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам добра ноќ.